денес е недела, 31 декември 2023 година, последниот 365 ден во годината. Сонцето во Скопје изгреа во 7 часот и 2 минути, а ќе зајде во 16 часот и 12 минути. Денот трае 9 часа и 10 минути. Месечината, која е во фаза на полна месечина, нема да изгрее и ова денонокие, а ќе зајде во 10 часот и 2 минути.